Доколку сте здрави, сигурно веќе уживате во многу вода во текот на денот, но дали сте знаеле дека при одреден тип болка и болести, симптомите може да ги ублажите, па дури и да ги спречите со една чаша вода на празен стомак? Постапката се препорачува наутро, веднаш по будењето. Се состои од испивање на четири чаши вода од 160 милилитри. Вкупно треба да испиете 640 милилитри вода. При тоа, во наредните 45 минути не би требало да јадете и пиете ништо друго. Кога ќе поминат овие 45 минути, може да појадувате и да пиете кафе, но по појадокот треба повторно да направите пауза од 2 часа без храна и пијалоци. Предноста е што нема непосакувани ефекти. Со оваа едноставна навика и техника ќе се ослободите од главоболка, болки во различни делови од телото, епилептичен напад, маснотии во крвта. Ќе ви помогне при проблеми со бубрезите, гастритис, хемороиди, дијабетес и запек. Оваа постапка се препорачува при болести на матката, нередовна менструација, па дури и при болка во ушите, носот и грлото.